Тридневен забавен музички хуманитарен хепенинг организираат група млади лица од Кочани, кои сакаат да ѝ помогнат на 19-годишната Ана Мишова од Кавадарци, која има потреба од финансиска помош за да ја направи потребната операција на рабетниот мозок, да може нормално да се движи. Мишова има речиси комплетен прекин на нервните патишта на рабетниот мозок со дијагноза параплегија. Не може да се движи самостојно и современата медицина ѝ нуди втора шанса. Лекарите од Кина ѝ дале надеж дека со трансплантација на матични клетки ќе може повторно да се движи самостојно. За нејзино лекување во Центарот за матични клетки во Пекинг ѝ се потребни 25.000 евра. Пред десетина, 15 дена ми дојде идеја да организираме хуманитарен концерт за моја пријателка и за наша пријателка од Кавадарци, што има проблеми со рабетниот столб и треба да замине на итна операција во Кина, во Пекинг. И каде ќе се организира? Ќе се организира во близина на село Бели, значи поточно кај местото Дабот, на приватен имот. Ќе биде трансхуманитарен фестивал. Ќе настапат 15 познати диџеи од цела Македонија што се пријавија да донираат во хуманитарниот концерт, значи да настапат бесплатно во мое име и во име на мојата пријателка Ана Мишова од Кавадарци. Целиот концепт на концертот е во модерен транс летен хепенинг, во затворен круг, во природа со обезбедени стандардни потреби, озвучување, светло, храна, пијалок, програма, шатори за спиење, тоалети и обезбедување. Ќе се одржи на 30 и 31 мај и 1 јуни. Организаторите потенцираат дека влезница нема да се наплаќа, но граѓаните средства ќе можат да донираат во специјално подготвена кутија за таа намена. Инаку за Ана Мишова може да се донира и на жиро сметки, како и со јавување на телефонски броеви.